Оваа 2013-2014 сезона бројката на заболени е драстично поголема во споредба со минатата. Хронично болните спаѓаат во најризичната група и потребно е навремено лекување и превенција. Ова им беше посочено на тетовските пензионери на предавањето организирано од Комисијата за здравство на Општинскиот комитет ВМРО-ДПМНЕ од Тетово. Комисијата за здравство при Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ води постојана грижа за своето население и организира многу голем број на активности. Во склоп на тие активности спаѓаат низа акции или трибини. Ова денеска го организиравме за пензионерите како за ризичната група за сезонскиот грип, со цел да ги запознаеме со превентивните мерки на заболувањето, клиничката слика, како да се заштитат и пред се да се примени навремено вакцинирање за да се спречат компликациите на сезонскиот грип. Тетовските пензионери денеска имаа можност да слушнат за опасностите од грипот, но и да го проверат крвниот притисок. Здравјето на граѓаните, а посебно на ризичните групи, е постојана грижа на Комисијата за здравство. Преку ваквите активности вршат едукација и превенција за поголема заштита од болестите, велат од ВМРО-ДПМНЕ.